уште едно издание на Формула на македонски. Денеска краток технички осврт за два нови болиди кои беа представени вчера. Тоа е новиот болид на Williams FW40 и новиот болид под наводници велам новиот болид на Racing Point, бидејќи мислам дека представија само нова шема на бој, а допрва ќе го откријат својот нов болид. Останува да видиме утре првиот ден од тестирањата, да не должам многу. Веднаш да продолжиме кон анализа и представување на овие болиди. Ќе почнеме со Williams. Оние кои ги следат од вас видеата Формула на македонски знаат дека постојано правам разлики помеѓу новиот болид на одреден тим и ланскиот. Меѓутоа лани Williams беше толку катастрофално лош, очаен, што не би сакал повеќе да го спомнам тој болид на Williams. Дефинитивно овој пат ќе прескокнам таа пракса, нема да правам споредба со ланскиот болид, туку ќе се осврнеме само на новиот болид на Williams. Како што гледате на оваа прва фотографија со зелена боја, имам обележано неколку елементи. Ќе почнам од генералниот правец на аеродинамичкиот ток, односно воздушниот ток кој поминува преку предното крило, односно преку онаа секција на носот и преку таа така наречена наметка. Потоа гледате зад предниот десен плевматик, имам обележано неколку линии кои ги оцртуваат оние странични крила или така наречени беджбордс. И гледате слично како кај болидот на Мерцедес, бидејќи Williams користи моторна единица именувач на Мерцедес. Гледате колку е тој радиатор за ладење поставен под остар агол веднаш кај отворот за ладење, и овој пат од Williams направиле многу подобра работа во самото пакување на болидот. Самиот поклопец на таа моторна единица е многу подобро моделиран, е позалепен, би рекол, за самата моторна единица, што дава остава повеќе простор за самата аеродинамика да си го заврши своето. И гледате таа една линија над халото која продолжува спрема задниот дел од болидот, односно спрема задното крило. Одиме понатаму. Во оваа фотографија кога гледаме болидот однапред на Williams, инаку заборев да напоменам дека оваа нова шема на бој на вистина ми се допаѓа. Имаше на интернет споредба со болидот на Auros од 97 година, на вистина потсеќа на него, меѓутоа едно освежување, естетски би рекол, одлично изгледа оваа комбинација плаво, бело и црвено. Овде што имам поточно обележано се тие така наречени рогови кои се наоѓаат веднаш до отворот, така наречен S-дакт, оној кој го превзима оној турбулентен воздух кој доаѓа под самиот нос, го транспортира нагоре и буквално го испрла, го трга од употреба за да не смета со останатиот воздушен ток, да не ја нарушува аеродинамичката стабилност на болидот. Тие се два рогови кои ги имам обележано со црвени кругови и со зелена боја имам обележано генерално како се движи аеродинамичкиот ток спрема отворите за ладење и спрема самите ретровизори кои и Williams како и сите останати тимови ги употребуваат веќе како дополнителни елементи за креирање и менаџирање на аеродинамичкиот воздушен ток. Одиме понатаму. Го гледаме болидот отстрана, веќе е познато сите да следат таа филозофија на висок рейк, односно задната суспензија, високо крената спрема предната суспензија во однос на предната суспензија. Веќе напоменав неколку пати, ова е чисто од аеродинамички причини за подобра стабилност на самиот болид и за поголем ефект во креирање на аеродинамичка сила во целокупната филозофија на самиот болид. Значи, бодот се користи како едно големо крило кое потоа ја распоредува таа тежина еднакво на целиот болид. Гледаме уште една фотографија од горе, од птичја перспектива, навистина изгледа подобро овој Williams болид. Овде не би се задржувал многу, бидејќи одредени елементи ќе ги покриеме со другите фотографии. Одиме понатаму, гледате оваа слика одблиску на предниот десен плевматик и на така наречените странични крила, односно беджбордс. Ја повторно имам со боја обележено генерални правци како што се движи аеродинамичкиот ток. Гледате како и предната суспензија делува како аеродинамичка структура, тие рамења на суспензијата делуваат како аеродинамички крила и потоа го ресекткуваат тој воздух, рамномерно го распоредуваат спрема страничните крила, спрема подот, спрема отворите за ладење и спрема самите ретровизори и халото кој е неизбежен дел од самиот болид, од самата шасија. Инаку халото предизвикува многу проблеми на аеродинамичарите, па така да они имаат најразлични начини на кои сега го менаџираат и тој проблем.
Одиме понатаму, гледаме одблиску задниот дел на болидот, доколку не грешам, мислам дека станува збор на овие фотографии за ланското задно крило, меѓутоа по некои очигледни детали и промени очекувам, почнувајќи веќе од утре од првиот ден на тестирањето. Другото во голема мера е идентично. Гледате таму веднаш десно од 63 од бројот на возачот има еден отвор за ладење. Тој е еден начин кој Мекларен се справи со прегревање на Рено моторот лани и преклани, меѓутоа сега го гледаме Вилијамс дека го искористил тоа, што значи дека можеби не се апсолутно сигурни во нивниот концепт како ќе се лади моторот на Мерцедес, меѓутоа со текот на сезоната очекувајте и таму да има промена. Одиме понатаму. Оние кои подолго го следат каналот Формула 1 на македонски знаат дека јас имам направено видео, имам објаснато како функционира предното крило, меѓутоа оваа фотографија баш е добра и се одлучив за уште еднаш да искористам за истото. Левиот дел од предното крило го гледате со тие линии на надвор спрема плематикот, тие се за дивертирање, значи на воздушниот ток на надвор од надворешна страна на плематикот и потоа останатиот дел од болидот да го превземе. Онаму кај што го гледате квадратот во средина, кај што пишува потисна сила, ако се чита, тој дел од предното крило само се користи за креирање на потисна сила на двете страни, а најдесно кај овие засеци на крајот, тие се користат за создавање на мали аеродинамички вртлози, кои потоа се превземаат од тој дел кај што е наметката на самиот нос и потоа рамномерно се распоредуваат наназад спрема T-tray, односно така популарно наречениот посложавник, и тие странични крила и потоа превзема подот и самиот дифузер на болидот. Одиме понатаму, еве ги тие странични крила, односно овие бумеранг рамења со зелена боја се обележени, кои веќе традиционално стануваат дел од сите тимови и со неколку зелени стрелки означено е правецот на движење и на менаџирање на самиот воздушен ток. Одиме понатаму, презентација на болидот на Racing Point, односно верувам дека на око барем делува дека ова е стариот болид од лани. Само едноставно малку е видео изменета шемата на бои. Спорт Песа повеќе не е спонзор. Сега името на тимот е БВТ Racing Point. Од идната година повторно ќе имаме ребрендирање со Aston Martin, меѓутоа на прв поглед јас не забележувам некои разлики. Мислам дека станува само збор за презентирање на нова шема на бои, односно дека ова е ланскиот болид, еве го уште од еден агол. Доколку грешам, доколку сметате дека има некои промени, дека ова е навистина нов болид, ве молам, исправете ме. Сите совети се добредојдени, сите критики се добредојдени секогаш на овој канал, така што го гледаме уште од еден агол овој болид на Racing Point и очекувам од утре, од првиот ден на тестирање и овде да видам многу промени, можеби друг болид, можеби овој, но прилично модифициран. Така што од утре со почеток во 9 часот изутрина, односно од 8 часот изутрина почнуваат тестирањата во Барселона. Следете ги на веб страниците на Формула 1, ќе има во живо пренос и ќе бидеме секој ден во континуитет присутни, ќе дискутираме, ќе анализираме. Доколку ви се допаѓа содржините на каналот на Формула 1 на македонски, ве молам за лайк, шер и сабскрајб за да останете во тек, да ги добивате сите нови видеа постојано. Вашите коментари, како што напоменав, се добре дојдени и се гледаме во некоја следна прилика. Поздрав!